Очигледно е дека во Република Македонија не функционира ништо освен партискиот апаратус воспоставен од осомничените во истрагите на СЈО, Груевски и неговите соучесници. Очигледно е дека највисоката институција во земјата, Собранието на Република Македонија, е парализирано. Очигледно е дека администрацијата не функционира, освен како партиско месо за ширење омраза и поделби, националистичка хистерија и заштита на осомничените за криминал, корупција, насилство и изборни измами. Нив ги предводат прозирни манипуланти, добро платени со наши пари. Очигледно е дека партиската, судско-полициска машинерија и институциите за финансиска контрола се впрегнати во сејење страф и притисоци со истите цели како и манипулантите на улиците. Очигледно е дека невладините фолиранти и мастодонти на обществената сцена немаат идеја, а веројатно уште помалку храброст да ги изодат последните чекори кон враќање на демократијата и владењето на правото. Стотици илјади граѓанки и граѓани кои со години одлучно маршираа за слобода, демократија и правда, сега се притаени и делумно збунети. Некои станаа жртви и на манипулациите, и на ефтините, но не помалку опасни политички трикови на Груевски и неговиот послушник, узурпаторот на председателската функција, Ѓорѓе Иванов. Едно мора да стане јасно. Тешко спечалената победа на прекосните граѓанки и граѓани над авторитарниот и криминален режим мора да се брани секој ден на секоја педа од нашата заедничка земја. Не смееме да дозволиме политичките манипулации на националистите на обете страни да ни ја украдат слободата која се чини на дофат, но се уште е далеку поради блокадата на системот. Потребна е гласност. Гласност на секој поединец, акција на секој поединец. Не смееме да дозволиме да завладее стравот и незнаењето. Не смееме да дозволиме да завладее насилството, а токму тоа е целта на криминалците. Мораме да разговараме меѓу себе. Треба да им се обратиме на сите што ги познаваме, да споделиме информации за се што се случува, да ги разобличиме сите што сакаат да обстане владеењето на стравот и криминалот, но и на оние што удобно се навалени во своите скапи фотели и се оддадоа на уживање во своите функции. Споделете ги своите идеи за излез од овој кошмар и бидете гласни. Имате прашања или сте револтирани од пораките на партиите кои тврдат дека ги застапуваат албанките и албанците? Погледнете подобро. Прашувајте и барајте искрени и точни одговори. Имате право на тоа. Имате сознание или сте мета на притисоци и заплашување? Споделете ги. Барајте тие да престанат. Имате право на тоа. Имате сомнежи за политичарите на едната, другата или третата страна? Кажете го тоа и барајте транспарентност и честност. Имате право на тоа. Проговорете. Предложете што треба да направиме сите заедно. Повикајте ги оние што протестираат на разговор. Ќе разговараме за сите проблеми, за сите закани, за сите сомнежи. Најважно од се е да се вратат слободата, демократијата и правдата. Сите имаме право на тоа.